Добро вечер, најново издание на Дневникот, во него ќе гледате. Одбележани 110 години од Кумановската битка. Од полноќ поевтинуваат горивата. Сепак ќе се менуваат стрелките на часовникот викендов. Пред споменикот во Зебрњак се одбележа 110 годишнината од Кумановската битка. Свежо цвеќе положија делегација од Македонија и Србија. Присуствуваа и представници на владата, Српската заедница во Македонија и други бројни делегации. На споменикот на паднатите борци во Зебрњак се одбележа 110 годишнината од Кумановската битка, односно големата победа на српската војска против турците од 22 до 24 октомври 1912 година во рамките на Првата Балканска војна. Во Кумановската битка животот го загубиле 723 српски војници, 3441 биле повредени, а 603 биле исчезнати. Свежо цвеќе во чест на загинатите положија делегација од Македонија и Србија. Присуствуваа и представници на владата, Српската заедница во Македонија, делегации на општините Старонагоричане и Врање, политички партии, невладини здруженија и граѓани. Пред присутните обединувачки пораки упати државниот секретар на Министерството за работа, вработување, воени и социјални прашања Миодрак Капор. Сви заедно со браќом македонцима заливамо корење нашег постојања, како би нам крошња наше заедничке будучности била што веќа и што снажнија. Чувамо и овај споменик овде, кој ќе научити нашу децу колико кошта слобода и независност једног народа. И зато се ми са поносом сеќамо свих наших предака кои су пре 110 година на овом месту извојевали брилијантну победу, закуцавајући последње ексере у сандук умирућег Отоманског царства. Ово је била прва српска победа у Првом Балканском рату. И одмах, после ове битке, ослобођено је и Скопље, престонице Српског царства из 14. века, а после више од 500 година ослобођено је и Косово и Метохија. Споменикот е свечено осветен на 31. октомври 1937 година на 25 годишнината од победата во Кумановската битка. Имал облик на кула во висина од 48,5 метри. Истиот делумно е урнат на почетокот на Втората светска војна. Наравно да смо свесни да смо и ову величанствену победу платили најскупљом монетом, животима српских младића, животима тадашње будућности Србије. Али нисмо овде да тугујемо. Овде смо да славимо њихову храброст, да се супроставе тиранину, да беспосредно јуришају до победе и да не дозволимо да сени прекрију њихова света лица, да не дозволимо заборава да нам их отме, јер човек може да погине у борби, али умире само онда ако га потомци заборави. Ми смо ти потомци кои нећемо дозволити да ови јунаци умру. Србија жели даље, жели брже, жели боље.
spremna je da sarađuje sa svima, čuva i propagira mir, da pokuša da na miran račin reši sve probleme i sve sukobe. Ali ako nam se zapreti oduzimanjem slobode, teritorijalnog integriteta i časti, mi svakako nećemo sramotiti naše slavne pretke, kojima se na ovom mestu danas divimo. Niti ćemo ostaviti sramotu ovoj potomcima koji stoje ovde svuda oko nas. Naš je imperativ da u miru sačuvamo čast, slobodu i teritorijalni integritet Srbije. Srbije koja uzdignute glave koroča napred, grabeći krupnim koracima u jačanju ekonomije, borbe protiv bele kuge, stvaranju uslova za bolji život svakog građanina naše, ali i svih drugih zemalja u regionu. Годишнината од битката традиционално ја организираше владата на Република Србија заедно со Српската амбасада. 4 автобуси и едно патничко возило вршеле меѓународен превоз на патници без соодветна документација, а биле откриени на граничниот премин Табановце. На 23, 24 и 25 октомври годинава од страна на полициски службеници од полициската станица за граничен премин Табановце при регионалниот центар за гранични работи Север при извршена дополнителна контрола на влез и излез од државата на 5 моторни возила кои вршеле меѓународен превоз на патници биле констатирани прекршоци, информираат од Министерството за внатрешни работи. При тоа, како што велат од полицијата, контролирани биле 4 автобуси и едно патничко возило кои не ја поседувале законски пропишаната документација. Од страна на полициските службеници и Државниот инспекторат за транспорт изречени биле соодветни санкции за возачите и правните лица. Цената на бензините од ноќеска на полноќ се намалува за 1 денар по литар, а дизелот поевтинува за 2,5 денари, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата малопродажна цена на Евросупер БС 95 ќе изнесува 88 денари за литар, Евросупер БС 98 ќе се продава за 90,5, а Евродизел БС за 100,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се намалува за 1,5 денари за литар и ќе изнесува 97 денари. Со одлуката за 0,436 денари за килограм се намалува и малопродажната цена на мазотот, кој сега ќе чини 49,483 денари. Советникот од СДСМ во Советот на Обштината, Дејан Ивановски, денес одржа пресконференција во врска со предлогот на СДСМ. Парична помош за првачињата во износ од 3000 денари од Обштина Куманово. На последната седница на Советот, предлогот беше одбиен од мнозинството и не беше ставен на дневен ред за разгледување и усвојување. Мнозинството советници од наше Куманово и ДПМНЕ на последната седница не даде поддршка на предлогот на советничката група на СДСМ и коалицијата на дневен ред да се најде точка за исплата на парична помош во износ од 3000 денари на секое семејство кое има прваче. За следната седница ќе поднесеме амандмани и ќе побараме поддршка од сите советници во Советот, рече на денешната пресконференција советникот Дејан Ивановски. Еднократна парична помош на првачињата доделија повеќе општини во државата, како Битола, Кавадарци, Крива Паланка, и не гледаме причина зошто и комуновските првачиња би биле исклучок. Ова нема да не обесхрабри и тука нема да застанеме, а за следната седница ќе поднесеме амандман и ќе побараме поддршка од сите советници во Советот. Без разлика што врската за обезбедување на образовниот процес е на општините. Во време на енергетска и економска криза, владата им помогна на основните и средните училишта во државата да бидат снабдувани со електрична енергија по регулирани цени. Затоа цениме и сметаме дека нарете општината и локалните власти да покажат доблест и амандманот кој ќе го поднесеме за следната седница на Советот на Општина Куманово да биде усвоен, со што ќе дадеме мал придонес и ќе им го разубавиме почетокот на нивното школување.
Ивановски на пресконференцијата потсети дека владата доделила и распределила финансиски средства со кои се реконструирани сите централни и подрачни училишта на територијата на општина Куманово. Помлад велосипедист е потешко повреден во сообраќајна незгода која се случила на локалниот пат во село Режановце. Како што информира Министерството за внатрешни работи, вчера било пријавено околу 13 часот дека патничко возило Volkswagen Passat со кумановски регистарски ознаки, управувано од ДТ, 29 години од село Режановце, удрило во малолетен велосипедист од истото село. По несреќата, велосипедистот бил пренесен во ургентен центар Куманово, каде од лекар му била констатирана тешка телесна повреда. Увид на местото извршила екипа од СВР Куманово. Во просториите на Занаечискиот дом денеска беше отворена изложба на фотографии од македонската револуционерна борба по повод празникот, 23. октомври. Изложбата е во организација на Фондацијата за култура и спорт под покровителство на градоначалникот и Советот на Општина Куманово. Повеќе од изјавите во продолжение. Програмата за културни манифестации на општина Куманово беше предвидена, односно беше предвиден настан за одбележување на 23. октомври, односно ден на македонската револуционерна борба. По тој повод Фондацијата за култура и спорт под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово и сектор за култура при општина Куманово организираше изложба при која што изложивме 20 дела од основачите на македонската револуционерна организација, фотографија од уставот, печатот, заклетвата и така натаму и така натаму. Сите дела се од богатото историско депо на НУ музеј Куманово и еве прилика да им се заблагодарам и на нив за соработката. Нема да има промени во сметањето на времето. Граѓаните овој викенд во ноќта помеѓу 29. и 30. октомври повторно ќе треба да ги поместат стрелките на часовниците за 1 час наназад. Инаку Македонија требаше да биде меѓу првите држави во Европа која ќе остане на летното сметање на времето, откако владата неодамна соопшти дека според низините проценки тоа би помогнало да се заштеди електрична енергија. Со тоа би се стемнувало 1 час подоцна, односно работниот ден со природна светлина би бил за 60 минути подолг. Кумановскиот суд во рамки на отворениот ден денеска прими во посета основци, средношколци, адвокати, нотари и граѓани. Тие има можност да се запознаат со работата на ова институција. Основци, средношколци, адвокати, нотари, граѓани денеска го посетија Основниот суд Куманово по повод Европски ден на граѓанска правда 25. октомври, каде беше организиран отворен ден за граѓаните. Судиите, вработените во судот, одговараа на прашања на учениците, кои се однесуваа на бројот на решени предмети и генерално за работата на судот. Основниот суд Куманово е со проширена надлежност. Постапува по сите видови предмети во граѓанска и кривична материја, по бројот на предмети, предмети и подрачјето кое го покрива и бројот на жителите во општините од североистокот, овој суд е меѓу најголемите во државата, трет веднаш по скопските. И според извештајот на судскиот совет, Основниот суд Куманово последниве 4 години е ажурен суд. Во овој момент судот има избрани судии кои постапуваат по предмети кои се во помал бројот потребното на судот. Се соочуваме со недостиг на судии поради пензионирање и одлив на кадар. Судот, согласно одлуката на судскиот совет, треба да има 35 судии, а во моментов работиме со 20 судии и генерално покрај овој проблем ги покриваме потребите на граѓаните од регионот. Вели вршителката на должноста председателка на Основен суд Куманово Снежана Манев. Судската служба е добро покриена, наведуваат од Основниот суд Куманово. Полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово го лишиле од слобода. ДП, 34 години, од село Младо на Горичане, затоа што со остар предмет му се заканувал на ПК, 36 години, од село Алгоња, општина Старо на Горичане. По целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава, информира полицијата. Во продолжение вести од Македонија ги подготви Снежа Петковска.
Премиерот Димитар Ковачевски смета дека за уставните измени политичките партии треба да седнат на маса и да разговараат за да може да се дојде до прифатливо решение. Веќе сите политички партии според Ковачевски имаат позитивен однос кон уставните промени, па дури и оние кои биле изрично против. Прашан дали ќе седне на разговори со лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски, премиерот истакна дека е нормално да има средба со лидерите на сите политички партии секогаш кога ќе има прашање од интерес за сите граѓани. Прашан дали има понуда за Алијансата за албанците да биде дел од владата или разговор со нив. Рече дека тој нема разговор со која било партија во однос на вклучување во владата и не може да даде потврден одговор. Премиерот вели дека нема никакви сознанија за аферата што ја објави вчера ВМРО-ДПМН за тајни имоти на владени функционери, но порача се што имаат како индикации да го достават до антикорупцијската комисија. Работниот договор за соработка со Европското јавно обвинителство што беше потпишан вчера е најдобар доказ за посветеноста со која јавното обвинителство на Македонија се стреми кон достигнување на европските стандарди во работењето, истакна јавниот обвинител на Македонија Љубомир Јовески, честитајќи го 25 октомври, Европскиот ден на правдата. За јавното обвинителство представува највисок приоритет да обезбеди правда за граѓаните на нашата држава, со што директно ќе придонесе за усвојување на европските вредности во македонското општество, нагласи Јовески. Последниот извештај на Европската комисија регистрира умерен напредок на земјава во исполнувањето на обврските од поглавјата 23 и 24, од кои дел ја опфаќаат работата на јавното обвинителство. Извештајот ги наведува наредните задачи што ни предстојат во периодот пред нас, но и правилно ги детектира предизвиците со кои се соочуваме, особено во делот на материјалните услови и кадровската екипираност. Тоа се прашања за чие надминување е потребен ангажман на сите ресурси со цел да се создадат сите необходни предуслови за побрзо напредување во клучните реформи, додаде Јовески. Буџетскиот дефицит ќе мора да се стеснува и да се оди кон постепена фискална консолидација. Министерот за финансии Фатмир Бесими информира дека следната година по основ на стари долгови, еврообврзница, но и камати, државата ќе треба да плати 1 милиарда и 40 милиони евра. Затоа, додава тој, во следниот период мора да се преземат мерки кои согласно на станатата состојба треба да го придвижат економскиот раст. На среден рок, вели ресорниот министер, има уште неколку бедеми кои и треба да се надминат по основ на финансирање на доспејани обврски, пред се обврските акумулирани за време на ковид-кризата. Залагањата се во наредниот период да се работи на подобрување на наплатата на буџетските приходи преку зајакнување на административните капацитети и подобрување на услугите на Управата за јавни приходи и царина, мерки за намалување на сивата економија и даночна реформа. Во последните 24 часа на ниво на земјава се регистрирани 11 нови случаи позитивни на COVID-19, информира Министерството за здравство. Од нив 9 мина се од Скопје, по еден од Прилеп и Штип. Од Куманово нема евидентиран новозаболен. Во текот на изминатите 24 часа нема ниту регистрирани починати лица. Бројот на активни случаи на ниво на земјава изнесува 237. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 23 степени, а минималната беше 8 степени Целзиусови. И за утре метролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 23 степени, а утринската ќе биде 6 степени. Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.